Како нова локална самуправа, веднаш започнуваме со планирање, проектирање и отпочнување со изградба на ново основно училиште во населбата Буковски Ливади. Гарантираме подобрување на условите во основното образование во руралните средини со две монтажни училишта по примерот на училиштата во Крклино и Пешево. Гарантираме зголемување на капацитетите за згрижување во предучилишното образование со изградба на градинките во областа Касарна и Нова Битола. Веднаш пристапуваме кон формирање центри за детски развој за згрижување на децата во предучилишното образование во поголемите рурални подрачја Горно Ризар и Логоварти. Гарантираме еднакви можности за образование на сите, стипендии за ученици и студенти од социјално загрозените семејства во соработка. Гарантираме вработување на најдобриот студент во генерацијата, согласно потребите на локалната самуправа и останатите нејзини институции. Ке инвестираме континуирано во наставниот кадар преку обуки, тренинзи и организирање стручни и научни конференции. Гарантираме реконструктивни интервенции во сите основни и средни училишта и нивно прилагодување на вонредните настанати услови како што е ковидот, како и обезбедување опрема за училиштата и таблети за учениците од ранливите категории. Гарантираме зголемување на безбедноста на училиштата и градинките со видеомониторинг и комплетно осветлување, физичко обезбедување и оградување и средување на дворните површини во двете детски градинки. Веднаш започнуваме со донесување локална стратегија за образованието, согласно пазарот на трудот и неговите потреби, со активно вклучување на деловната заедница. Континуирано ќе водиме кампања за подигање на свеста кај родителите на децата роми за важноста на предучилишното, основното, средното и високото образование. Ке формираме асоциација за унапредување на образованието во која ќе членуваат родители, представници од деловната заедница, наставници, директори, представници од високото образование. Гарантираме дека Битола ќе биде современ образовен центар.